Работникот е должен на барање на работодавачот да врши прекувремена работа, додека работодавачот е должен да води евиденција за тоа и навремено да го известува за прекувремената работа на Државниот инспекторат на трудот. При тоа, прекувремената работа, иако е дозволена, сепак истата е ограничена на начин што во неделата не смее да се работи повеќе од 8 часа прекувремено, додека во годината повеќе од 190 часа прекувремено. При тоа, овие ограничувања не се одредени на посебни професии. Во случајот се работи за работник како сите други работници со своји права и обврски, а исклучоци кои предвидуваат и надминување на овие часа за прекувремена работа се однесуваат само за припадниците на МВР и за дежурствата во здравството.